чувство дека набргу високи функционери од претходната влада на СДСМ, поранешни премиери, претседатели на влада, нивни блиски од семејството и така натаму ќе бидат опфатени со одредени прогони. Имам чувство, не велам дека имам информации, имам чувство. А, бе, оваа моја непретантност живот ќе ме кошта. Не ми се верува, бе. Нема, бе, нема, бе, нема, бе, ни една кривична пријава, нема ни едно обвинение, нема, бе, ништо нема, бе. Не, не, бе, не ми се верува, бе. Кај се, бе, обвиненијата, бе? Нема, бе, нема ни едно обвинение, бе. Леле, бе, катастрофа, бе. Не ми се верува, не ми се верува. Здраво, шо е оваа нервоза, бе, колега? Што е, бе, млад си да се нервираш волку, бе? Добар? Ајде, не, бе, како да бидам добар? Не сум добар. Полека, малце, е, бре, Игорче, Игорче, чекај да видиме сега. Нема, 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 добро, нема. Добро, бе, што е работава, бе? Ниту едно обвинение нема против комунарите. Кај ми отидоа обвиненијата, бе, човече? Ма. Леле, црн, ја се и ова кариера ќе ме кошта. Нема, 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 леле. Види, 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 види. Нема. Че, што е ова? Кривична пријава против Славко Трајковски. Па ово е наш, бе. Та бе, ја барам кривична пријава и обвинение за комуњарите, човече, нема. Леле. Што е проблемот, бе, колеги обвинители? Да не правите генералка, бе? Каква генералка? Каква генералка, бе? Гранде шефе рече дека имал чувство дека одредени функционери од прошлата влада на СДСМ ќе бидат опфатени со прогони. И еве ние сега со колегава гледаме кај ни се обвиненијата против комуњариве. Нема ни обвинение, ни кривична пријава, нема ништо. Ја имав најмалце три, ако ми веруваш, колега. Најмалце три. Абе, најмалце пет имав, 100 Па кај се? Сум сигурен, па не знам, исчезнале, испариле, некој ги украл. Некој ги украл. Колеги обвинители, полека, без нервоза. Без нервоза. Ја гледате папка? Е, и? Тука се фотокопиите од сите обвиненија, нема бегање. Сега ми ги пратија од база. Тука се сите обвиненија против северџаните. Колега, ти си гение, жив и свет. Давај, давај, давај обвиненија. Полека, полека, полека. Сега вака. Дај бе, дај бе. Е, еве ти тебе. Еве ти Фала ти. тебе. Е, другиве се за мене. Ма, Мицо да ти Одма ќе апсиме. Одма. Полека, полека, без брзање. Оваа драма ќе се одвива според специјално сценарио. И кога ќе почнеме? Полека, кога гранде режисерот ќе има чувство дека треба да почнеме, ќе се јави. Значи, наше е само да чекаме. Ќе чекаме, ќе чекаме. Ајде. Непознат број. Еј, тргна работата! Слушај, сигурно е непознат, пошто неќат да не шпионираат, да не не фатат пак ко прошли пат. Паметни се, паметни се. Чекај, чекај, чекај. Ало? Да. Кој е таму? Бе, о, пичко матер, гони се утри лепе, бе. Кај најде сега да ме бараш, бе? Ајде, бе, дојди утре или остај таму кај комшиите. Ајде, ајде, пријатно. Кој беше, бе, колега? А, кој? Абе, нарачав едно компјутерско масиче на склапање од Тему, па сега најде да ми го донесе. Ништо, ќе си чекаме. Чекаме, ајде, ќе чекаме. Чекаме. Ама и ќе читаме. И се тресам од убаини. Ќе лежите, ќе лежите.